Земјоделците си изманипулирани и револтирани, мака мачат како да го продадат својот род, затоа што тоа им е единствената егзистенција. Мерките на владата уште еднаш покажаа дека се погубни за земјоделците. Лажните мерки за субвенционирање на дополнителните 3 денари за откуп на вранецот и дополнителните 2 денари субвенција за откуп на смедеревката не вродија со плод. Земјоделците се гневни затоа што грозјето им скапува на нивите, додека локалните моćници прават списоци за откуп. Само интервентен откуп беше решение за проблемот. Не може да се трошат 12 милиони евра за панорамското тркало, а за лозарите да нема пари. На неодговорниот однос кон земјоделците ќе им дојде крај. По демократските промени, новата и одговорната влада, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, веднаш ќе донесе закон за зелена нафта, субвенциите ќе бидат зголемени и исплачени на време, а цените на репроматеријалите ќе се намалат. Кога има вишок на грозје, ќе се донесе одлука за интервентен откуп со цел стабилизација на пазарот.